Еве, еве, трзам се, брат, само кажи ти. Спиди, ама немаш апарат. Не, не, Бобо нема. Е, браво, браво. Добро вечер на сите. Благодарност што ве има во таков неочекуван голем број. Оти оваа средба беше едно дружење, пријателство на дел од луѓето кои што се тука, без некои посебни обврски, но јас сум навистина изненаден. Комплименти до организацијата, до претседателот на општинската, до целиот извршен одбор и се разбира до целото наше членство и нашата војска која што имаме. Овие средби кои што се случуваат насекаде низ Македонија, предводени на чело со претседателот Црвенковски, ние како потпретседатели, секретарот, се со единствена цел да изразиме нашата огромна, огромна благодарност до нашата војска, до нашето членство за митингот кој што го направивме да биде најбомбастичниот настан кој што се случил навистина од самостојна Македонија до денес. Но ги пренесувам најискрените поздрави од претседателот Црвенковски до сите наши членови од Крива Паланка. Честитки за одличната организација која што беше не само за митингот, туку за сето она што ни се случува во најново време во Крива Паланка, не само преминувањето на либерал-демократите во нашите редови и се веќе наши социјалдемократи, туку генерално генерирањето на позитивниот дух кој што овој град, оваа општинска организација на СДСМ го пушта многу подалеку од границите на Крива Паланка и значи охрабрување на многу средини кои што во моментот и така многу им е потребно ова охрабрување кое што се случува во многу градови, како што и во Крива Паланка. Јас сакам денес од Крива Паланка да пуштам и неколку пораки. Прво, заради тоа што овде се присутни многу наши членови, многу наши симпатизери. Кога веќе е јасно дека Социјалдемократскиот сојуз се враќа на власт, кога веќе е јасно дека ВМРО-ДПМНЕ ја губи власта, се повеќе се шират муабети по кулоарите, на центарот во градот, по дуќаните, по кафичите, насекаде на гости кога одиме, викат: „Вие од СДСМ сте меки, вие заборавате, вие знаете да простувате.“ За секое влијание што го прават врз судство, закана за истерување од работа, по било кој основ вршење на притисок, нема да им заборавам. Јас сум доказ со тоа што јас го поминав, да немам право да им заборавам она што го прават во овие посебно денови, кога се појасно и на нив им е дека се заминуваат од власт. Колку побрзо паѓаат, толку стануваат подрски и поарогантни. Ама мора да знаат дека ние не сме оние старите. Дека ние немаме право како раководство на СДСМ да им простиме. Заради тоа што нашето членство има да не расчеречи ако простуваме и замижуваме пред нивните криминали кои што се случуваат буквално во најголем обем од самостојна Македонија. На ангро се плячка државата. Доведена е на колена со крајна агенда, економски опустошена Македонија да биде разнебитена. Верувајте, нема кој друг во државата тоа да го спречи, ако не СДСМ. Нема кој друг да се исправи пред нив и да побара заминување на власта и престанување на ова зло кое што се шири во Македонија. Се работи не само за иднината на идните генерации, се работи за иднината и на сегашните генерации. Немало потешко време на живеење од ова денеска што го има. Да не потсетувам што беа испорачаните ветувања и 2006 и 2008 година. Денеска единствено опстојува на основ на патриотска политика, лажна патриотска политика. Во цела Европа, во цел свет, вистински патриоти се оние кои што носат подобри економски перспективи на своите граѓани. Во моментот, овие 55% на неопределени гласачи е задача на секој од нас да ги охрабриме. Централата ќе го направи своето во делот на оние политики кои што се на централно ниво. Но ние мораме да ги подотвориме вратите, истото тоа што го направи СДСМ Крива Паланка за либерал-демократите, за новите луѓе. Нема да заборавиме тие што биле од секогаш тука и во најтешкото. Но тоа не значи дека не треба да бидат отворени вратите и за новите. Победата иде со отворени врати. И таа ќе се случи. Партијата е целосно подготвена. Партијата е единствена. Партијата знае што сака и знае како ќе стигне до целта. Но работата мора да ја завршиме. Трпението мора да обстои кај сите нас. Мора да издржиме на притисоците и јавно и гласно да им кажеме дека не им се плашиме, дека нивното време заминува, дека тие тонат, дека колата е тргната по удолница и заминуваат. Да не прават грешки кои што ќе ги коштат нив лично многу понатаму. Да не и наштетуваат прво на Македонија вака во заминување, а да не се обидуваат да му прекосат на секој член на Социјалдемократскиот сојуз или на било кој што не е нивни поддржувач. Ние за тоа ќе се заштитиме еден со еден.